Почитувани, добар ден. Ја почнуваме Црвена линија. Еве зашто ќе говориме денес со вас. Во Македонија по полнок започнува оној магичен момент кога музиката станува посилна од законот, а мирот на граѓаните се чини дека е само препорака. Од урбаните центри, преку туристичките места, па се до помалите општини, угостителските објекти се почесто нарушуваат тишината и правото на одмор. Законот за заштита од бучава постои, казните се високи, инспекциите барем на хартија редовно контролираат. Но на терен проблемот останува. Децибелите изгледа секогаш победуваат над здравиот разум. Едни граѓани бараат мир, други бараат забава, угостителите простор за работа и заработка. Граѓанинот кој сака одмор очекува закон и здрав разум. Граѓанинот кој сака забава плаќа за високи децибели и очекува поддршка од газдите. Државата треба да воспостави рамнотежа, но каде е границата меѓу забавата и прекршокот? Дали гласната музика е прашање на култура или на закон? А централна тема денес ни е кој е всушност во право, оној што сака да спие или оној што сака да пее. Дали во вашето мало се почитува мирот по полнок? Тоа е прашање кое што можете, како ова последно произнесено, да го одговорите токму онаму каде што треба и пред се да не заследите. Станува збор за Инстаграм профилот на Црвена линија, секако и профилот на Телма телевизија. Еве како изгледаме кога ќе не заследите и ќе кликнете веднаш на Инстаграм стори. Прашањето анкетно денес на Црвена линија, кое што е во оптек во текот на целиот ден, е следно. Дали во вашето мало се почитува мирот по полнок? Како што гледате, две опции за одговор, да, не. Кликнете на полето кое што го содржи вашиот одговор, резултатите ќе ги соопштиме конкретно во денешно издание на Црвена линија. А на самиот почеток да го погледнеме и прилогот на Огнен Чанчаревиќ. Гласна музика и по истекот на законското работно време бучава караници. Жителите на неколку стамбени згради на улицата Никола Русински во населбата Карпош 3 се жалат дека вечерите стануваат неподносливи, а пријавите до општинскиот инспекторат се без резултат, бидејќи локалите продолжуваат да работат и да го кршат законот. Пријавено било и во полиција од каде излегле на терен, но во локалите немало ништо од наведеното во пријавата. Забавите траат до 1 до 2 часот, а потоа започнуваат кавги и закани помеѓу напиени гости со газдата. Во текот на една прослава раѓање на дете, според сведоци имаше пукање со огнено оружје околу полноќ, на кое гостите аплаудираа и наздравуваа. Во текот на прославите неколку пати се забележани и малолетни деца, кои повраќаат веднаш на улицата, се качуваат во кола и продолжуваат со возење. Тие доставија видеа за кои тврдат дека се снимани меѓу 11 часот на вечер и 3 часот наутро. Жителите на околните згради тврдат дека собствениците на двата локали им се закануваат. Во текот на една прослава, каде што газдата го имаше поврзано својот телефон и пушташе музика по полноќ, се јавија соседи кои кажаа дека треба да намали поради тоа што спијат децата. На тоа газдата возврати со пцости кон неа, детето, мажот и повтори дека никој ништо не ми може на мене, ќе правам што сакам. Од општина Карпош соопштија дека се составува официјална информација од постапувањето на инспекторите и полициските службеници по пријавите на граѓаните и таа ќе биде доставена до јавноста. Граѓаните побарали интервенција и од Државниот инспекторат за животна средина, од каде се прогласиле за ненадлежни и ги упатиле во општина Карпош и кај општинскиот инспектор за животна средина. Полицијата потврди дека минатиот петок нешто пред полноќ добиле пријава од станарите за гласна музика и бучава од кафеаната. Испратен бил тим од полициската станица Карпош, но кога пристигнале таму, немало никаков основ за да се изрече било каква казна. Од страна на полициски службеници постапено е веднаш по пријавата и излезено е на местото на настанот и констатирано е дека во објектот имало околу 10 гости, но немало гласна музика ниту бучава. Од МВР апелираат до станарите да ги достават снимките со кои располагаат, а кои веќе ги доставија до медиумите, за да можат тие понатаму да постапуваат.
А сега да ве слушаме вас. Секако за да се учествува во црвена линија, доволно е да се заврти нашиот телефонски број 02-307-005. Особено за оние кои што верувам ќе ве имаме такви за прв пат ќе се вклучат во црвена линија, ве замолувам на самиот почеток да го намалите и целосно тонот на ТВ приемникот, од проста причина што доколку не го сторите тоа, навистина ќе имаме проблем да се слушнеме, нема да имате увид дека сте вклучени и дека веќе со нетрпение очекуваме да ги слушнеме вашите одговори. А еве денес всушност какви одговори сакаме да слушнеме од вас. Ова се и дел од прашањата на црвена линија. Пред се, дали бучавата е според вас проблем на културата или на непочитување на законот? Кој е според вас во право? Оној што сака да спие или пак оној кој што сака да пее? Не заборавајте секако и да ни откриете дали во вашето мало и местото од каде што се јавувате се почитува мирот по полнок. За учество во црвена линија ќе потсетам дека постои можности преку пишување коментари. Се разбира, ги читаме во текот на секое едно издание на црвена линија за ова денешно. Ви треба само да не заследите на Facebook црвена линија профилот и да дадете одговор на прашањето кој е во право, оној што сака да спие или оној што сака да пее. Јас верувам можеме да покажеме како изгледаме на Facebook. Пристигнате се голем дел на коментари, продолжете, бидете активни, веќе по неколку вклучувања на гледачи во живо ќе почнеме и со читање на одговорите како коментари. Па еве да слушнеме со првото јавување кој е според вас во право. Ајде, добар ден. Добар ден. Се слушаме? Да, убаво се слушаме. Кој е според вас во право? Оној што сака да спие или оној што сака да пее? Добро, дозволи ми се, времето ми го земаш. Не ви е почнато, сега ви почнува. Така, видите вака, вие уште една работа не ја спомнавте. Кој сака да пее, кој сака да спие и кој сака да плачи. И тие што плачат, што се тепат ноќе, и тие прават гужва. Овде ако нашава држава функционира како што треба, 9 сатот, преку сила 10, да не сме ништо нигде да се слуша. Народот да се одмори, да се наспие за утре да биде способен за работа. Тука не се овие музичарите виновни, не се овие тепачите ноќе што се прават, што се пијат, што тоа. Власта е виновна. Таа го дозволува, таа ги поддржува, таа ги подкрепува. Државата ова се го прави. Не го прават тие музичарите и тие што пеат и тие што пијат и тие што прават цела ноќ непријатни работи, да не може народот да се одмори за утре да оди на работа. Само државата, системот така е направен, така е склопен, за да може да функционира онака како што не треба. Ја не можам да ги разберам што држава сме и на кај бродот не вози во провалија. Страмото е ова што се случува кај нас. Експеримент. Светски експеримент сме ние. Благодарам за вклучувањето во црвена линија. Со вас и го започнуваме ова издание. Сега ако останете понатаму за да ги слушнете одговорите на останатите гледачи кои што ќе се вклучат во црвена линија. Почитувани, денес црвена линија има една тема, а тоа е едноставно прашање до сите вас. Според вас, кој е во право, оној кој што сака да спие или пак оној кој што сака да пее? Добар ден. Добар ден. Ќе ве замола малку погласно. Добар ден. Добар ден, повелете, ве слушаме сега. Добар ден. Повелете, ве слушаме. Вака. Јас сакам да кажам дека во соседството мое има пречекорување на согласна музика. Продолжете, ве слушаме. Сега 100 пати опоменато, собира другари, лумпува, седи во дворот, слави роден ден, слави атурска, слави забава, пискања, пискотници. Дојди вамо, опомени го, мало дете имаме, иде у школа, спиеме, идеме на работа. И ние пензионери сакаме одмор во своја куќа.
Добро, само 5 минути трае и чао, пријатно. Продужи пискотници, пеење, урлање, кучиња, Добро, дали сте вркање, извршиле после 3 еве часа пријавување? по полноќ. Дали е Околу куќа се вркаат, Дали е направена пријава, еве? Дали е направена пријава полициска, дојде полицајецот. Да. Јавено е, дојде полицајецот, добро вечер, имате жалба од комшиите, да спишите. Потивки да бидете, чао ѓаци. Потивки. Чао, пријатно. Ништо нема, ни записник, ни запишено, ни опоменато. Повинам некој ден истото се прави. Во 3 сат по полноќ. Така, благодарам еве што се вклучивте во Црвена линија и сега еве што споделивте со гледачите, со што се соочувате. Продолжете да не гледате. А ние понатаму продолжуваме да ве прашуваме. Според вас, кој е во право? Тој што сака да спие или пак тој што сака да пее? Дали бучавата според вас е проблем на култура или непочитување на законот? Добар ден. Добар ден. Повелете, ве слушаме. Вие вчера ме исклучивте, Мирослав, поред телефона. Мирослав, да не истекнало времето. Ајде да ве слушаме. Не ми истекнало времето, него ме исклучивте с така него нешто да не го губиме времето. Така. Да не го губиме времето. Со овие теми што постигнавте како телевизија? Ајде. Не ве продолжете, што постигнавме. Почитувани, секако Црвена линија, ќе потсетам, тоа важи за господинот Мирослав и не знам што се случи, но ако веќе имате вие под знак прашање што сакаме да постигнеме со темите, не заборавајте дека голем дел, скоро 90% од темите се извлечени од она што го говорат граѓаните. А граѓаните неретко укажуваат дека во местото каде што живеат, како и да не се почитува правото, кога станува збор за звучно загадување се нарекува тоа. Тоа значи дека неретко се наоѓаат во близина на нивното живеалиште, локали и така натаму, или пак еве како што гледаме, дури и сожителите неретко знаат да бидат исклучително гласни, особено во тек на работна недела и во време кога луѓето спијат. Но и угостителите и оние кои што се сопственици на угостителски објекти секако се трудат да ги задоволат и потребите на гостите, што значи гостите се граѓани. Од тука Црвена линија го поставува прашањето. Почитувани, кој е според вас во право? Тој што сака да спие или пак тој што сака да пее? И дали ви се чини дека овој проблем околу звучното загадување, подобро да речеме, е причината ја гледате во културата или пак во тоа што не се почитува законот? Така да темата е конкретна и верувам дека секој еден од граѓаните и како има што да каже на оваа тема. Добар ден. Ало. Повелете, Добар ден. Убав ден. Добар ден, Тина. Добар ден, ве слушаме. Убав ден, подолг период не сум се јавил, сум бил отсутен. Ве поздравувам и ви благодарам што ме уклучивте. Убава тема е. Јас се согласувам со темата ваша, се, меѓутоа едно да ви кажам. И оне што сака да работи, оне што сака да пеете во право. Знаете кој не е во право? Законот. Демократија е сега, зашто да не? Па јас сега ќе станам газда, ќе бидам припадник на некоја партија. Ќе го припаѓам на власта. Кој може да ми нареди? Нема орган тука. Знаеме ние кај живееме, во која држава живееме. Република Македонија, партизирана. Кога доаѓаат едните се прават задоволство за интерес за джебот, кога доаѓаат другите и така си поминуваме. Меѓутоа ние ќе говориме. Јас да ви кажам искрено, јас сакам во Скопје, еве постар човек сум да отворам кафич и дискотека во Карпош сакам да отворам, а во паркот. И да ги возбудувам сите граѓани во Карпош да ги возбудувам. Ќе си отворам на дискотека, ама услови имало, немало. Кој те денеска прашува децибели колку требало? Се знае стандардот колку е, Тина. Сите знаеме, сакам да се пошегувам со законите што ни најме. Знаете, во Западна Македонија има дуќани.
кафани, кафајци, ресторани, прчвари кои работат диво, без фискални сметки, не пријавено. А камоли за музика да зборуваме. Музиката е сасвим друга тема. Јас се согласувам дека не е законски, ама ќе го издржиме и ова, да видиме до кога. Благодарам многу за учеството и драго ни е што се вклучите по долг период, како што напоменавте и самите вие. А ние понатаму го поставуваме прашањето, а тоа е според вас кој е крив? Тој што сака да спи или пак тој што сака да пее? Меѓу другото, каде го гледате во проблемот? Дали е тоа во културата и однесувањето на граѓаните или пак непочитувањето на законот? И да посетам, бидете активни во однос на анкетата. Денес Црвена линија на Инстаграм стори ве прашува, и тоа во текот на целиот ден е објавена анкетата, дали во вашето мало се почитува мирот по полноќ? Добар ден. Ајде вака сега да зборуваме во однос на тие локали. Не станува збор само за гласната музика. Станува збор за локали кои што не ги исполнуваат прво санитетски условите за да работат како еден локал, согласно законот. Или законот вели треба да има 2 вециња, едно машко, едно женско, едно службено, помошна просторија и така натаму. И многу е жално што тие таквите објекти се им е дозволено од страна на општините, бидејќи општините лапаат паричиња од таму, да ноче, маноче, па и партијичката лапаша на власт, им дозволува по стамбени објекти да се прават такви локали. Се што треба да се направи, се дизлоцираат тие локали. Па еве зашто да не се отворат по трговските центри? Колку трговски центри где те зијат дуќаните, ветерните примоди кретат, па бисерка трнете, па овој настел и така натаму. Што мора по зградите? Зашто? За да се плаќаат помали кири, да се плаќаат помали. И дури на тие кафиќи треба да се воведат лиценци за алкохол и така натаму. Ред да има. А знаете што има кај нас? Безредие. Баш и бузук. Ќе оди тамо, ќе баци рака на тој локалниот шериф од власта на партиите, од тамо штабот на комитетот, и ќе се функционира. И полицијата ќе вика, да, све е мирно, нема нередие. Зашто? Зашто тој си пие гратис капичи, капенце, мапенце, ќе пое со колегите. Па тие се поголемите ракетари, бе, луѓе. Благодарно за учеството во Црвена линија, секако во продолжение да подсетам, а особено за оние кои што верувам ќе имаме и такви, за прв пат ќе се јавите во Црвена линија. Времето кое што е одредено за едно вклучување е 90 секунди. Од тие причини го објавуваме и тајмерот на екранот за да можете нели да го координирате времето. Добре дојдени сте и повторно да го завртите нашиот број и секако да се да дополните во нови 90 секунди. Подсетувам да бидете во продолжение и активни на Facebook, бидејќи наскоро ќе почнеме и со читање на коментарите. Ве замолувам во продолжение да бидете секако и пристојни, изоставете ги некултурните зборови, пцовсти, вулгарности, говорот на омраза и говорот кој што алудира на насилство, па дури и кога пишувате коментар за да можеме нели да ги споделиме истите со гледачите. Добар ден. Добар ден. Повелете, ве слушаме. Повторно и повторно, ама то повторно и повторно не уклучувате. Значи сакаме да искажеме нешто сме забораиле, меѓутоа не уклучувате повеќе. После сме исклучени за до утре. За темата сакам да зборам. Темата постои закон за децибели. Колку гласно треба да има музиката која што е во кафани, во сите работи, не само во кафаната, и надвор. Во населени места, например, локалот е среде во зградите, во блокот згради. Така да нормално е, а кој ги измерил тие децибели? Никој не измерил. Никој. Така да јас сум во центарот на градот, сите локали се тука, така да пушта до даске колку што така. Тоа е нивна работа, колку ќе си пушта, толку. Тоа е музиката. А иначе, кои ќе си заминуват гостите, кои ќе одат по дома,
па тогаш веќе работи алкохол. Никој не може да ги контролира тие луѓе. Едино полицијата внимава да не искршат нешто, да не скршат или било шо. Благодарам многу. Жал ми е што мислите дека намерно не ве вклучуваат, но најверојатно еве таква е состојбата секогаш дури и во забавниот дел кога оде заврти на телма. Навистина кога има премногу заинтересираност и вртат телефоните, станува збор за граѓани од целава држава, неретко се случува да не можете да не добиете. Пребукирани се линиите. Од тука изгледа дека всушност не ве вклучуваме, а не е така. Продолжуваме понатаму. Гласна музика по полнок. И секако гласна бучева по полнок. Кои е во право? Оние кои што сакаат да спијат или пак оние кои што сакаат да пеат? Еве каква е состојбата во однос на нарушување на мирот и бучавата во местото од кое што ни се јавувате? Добар ден. Добар ден. Добро, малку ќе дадеме време, токму за ова зборував предмалку, навистина кога е голем интересот, таа се врти неретко од цела Македонија, нормално е да бидат зафатени линиите. Па еве ќе се обидам, добар ден. Добар ден. Убав ден, па еве каква е состојбата со нарушување на мирот од местото каде што ни се јавувате? Поздрав за емисијата. Благодарам. Епа, музиката зависи од гостите. Од гостите зависи музиката. Ако се весели гостите, расположени, музиката ќе е посилна. Значи, зависи ако му се погоди пијачката. Музиката стално била од кога постоje човечанството, али последно време законите се да биде барем до 24 или до 1 по полноќ со свадба, со такви работи. Така да треба секој човек сам да мисли колку како ќе биде бучно, да не му смета на друг. Ама таа работа тешко може да биде. И да се пријави, кај ќе го пријавиш. Комшија, ако ти е, сам треба да знае. Ако е обично комшија, не може пријател да види од подалеку куќа до куќа или стан до стан. Што му се пријави, ќе треба да се скара човекот со комшијата. Значи, свеста треба да преовладува. Не закон, не казна. Мислам, нормален човек треба да биде во нормални граници, нормални услови, од музика, од јадење, од пиење, од почитување. Благодарам за учеството и споделените одговори со гледачите на Црвена линија. Одиме со уште едно вклучување и почнуваме со читање на коментарите. Подсетувам, бидете активни на профилот на Црвена линија на Facebook. Добар ден. Ајде да се обидам уште еднаш. Добар ден. Дали се слушаме? За оние кои што подоцна се вклучевте во Црвена линија, секако нашето прашање е објавено на екраните. Зборуваме на тема бучава или звучно загадување. Гласна музика по полнок. Кој е во право, оние кои што сакаат да пијат или пак оној кој што сака да спие? Добар ден. Ало, добар ден. Повелете, ве слушаме. Па видите, сите се во право, криви се они што даваат дозвола за работа на угостителски објект во стамбена зграда. Зошто го кажувам ова? Затоа што прво се изигруваат прописите. Пред да почне локалот со работа, никој не мери со фонометар бучава, дали е добро изведена звучна изолација и се останато, за да не ги вознемируваат граѓаните. Меѓутоа, глупост е да дозволите вие во стамбена зграда угостителски објект. Али кај нас, знаете како се изигрува системот, прашање, пара, буши, дебургија, нече што викаат србите. Јас ќе ви кажам еден пример како во минатото се почитувал законот. Во село Трубарево имаше една кафана, се отвораше Бели Мугри, се викаш. На собственикот не му даваа да отвори кафаната од општина Гази Баба, додека не обезбеди паркинг места за 200 коли.
Дали разбирате? Паркинг места не му дада, а беше во село Трубарово, уđum таму у едни ниви. Паркинг место да обезбеди. Кажете ми, само по основ на паркинг места, кој угостителски објект во градот, во центарот, ги исполнува условите? Ни еден, а има дозвола за работа. Тука лежи проблемот. Што се даваат дозволи за работа, а не се почитуваат или немате прецизно пропишени услови за работа. Ова рече пример, овој проблем. Требало да се мери со фонометар од првиот комшија до четвртиот комшија, да се мери колкава е бучавата што ќе предизвика тој локал. Благодарност за учеството, останете и продолжете да не следите. А сега веќе ги апдейтираме и апдейтираме страницата на профилот на Црвена линија на Facebook. Подсетувам за следете не и на Facebook и на Instagram, дајте удел во денешната анкета. Еве пристигна и голем број коментари. Всушност одговори на денешното прашање на Црвена линија. Кој е во право, оној што сака да спие или оној кој што сака да пее? Еве што напиша Даниел Петковски. Во право е тој што сака да спие и локалите не треба да пуштаат многу гласна музика и да го намалат звукот. Благодарност до Даниел, продолжете, пишувајте, а ние ќе продолжиме сега кој со читање на коментарите. Одиме во живо сега. Добро вечер, ке рече. Добар ден, добро вечер, дали се слушаме? Се слушаме? Да, намалете го тонот на телевизорот, ве молам. Добро, ајде. Веднаш, ајде, затоа што нема добро да се слуша. Ајде. Сега, кој е во право? Па, јас мислам дека и двајцата се во право. И тој што сака да спие, и оној што сака да пее. Еве вака. Кој вика вака, кој пее зло не мисли. Тоа е едната работа. Другата работа, тој што спие, што му се спие, треба да спие, да се одмори. Значи и двајцата се во право. Сега кој е крив? Има вајда некој што е крив. А кој е крив? Се поставува прашање, под наводници вака. Значи кривицот е власта или службениците кои што стојат зад власта. Тие се кривците. Арно, ама ќе се трпат тие што спијат, а ќе се веселат и ќе пеат оние што пеат. И ајде сега да најдеме ние во Македонија правило. Ајде, како ќе го најдеме тоа правило кога државата не ја бива? Во колапс е. Во колапс, значи нема ред и поредок. Ако има закон, ќе се најде ред, ќе се најде правило. Ама пошто нема беззаконие во Македонија, кој што сака тоа? Благодарности до вас за учеството во Црвена линија. Подсетувам, внимавајте, тајмерот е 90 секунди, автоматски се исклучува по 90-та секунда. Оно што е интересно е што минатиот месец, всушност во декември минатата година, имаше истакнато дека ќе бидат воведени 30 уреди за мерење на бучава, кои што ќе ловат угостителски објекти, кои што пуштаат гласна музика и ги вознемеруваат граѓаните. Но секако бучавата доаѓа од сите страни. Неретко доаѓа и од оние кои што се соседи од опкружувањето или оние кои што одлучуваат, да речеме, во малото, во дворот, да се забавуваат по полнок. А ние ве прашуваме, денес во Црвена линија, кој е во право, оној кој што сака да спие или оној кој што сака да пее? Добро вечер. Добро вечер. Повелете, ве слушаме. Благо. Се слушаме, не? Да, одлично, повелете. Благодарам. Овака, јас за мене ќе речам, во право се едните, ма и сите се во криво, затоа што, значи, оној кој издава дозволите, тој е највиновен, затоа што прво треба да провери дали стварно треба да тој објект биде тамо каде што е, во стамбена зграда. Ама воопшто не сме апсолутно да има угостителски објект. Во тие стамбени може да има
маркет, може да има кои да речеме колонијали, такви аптека, не знам што там. Меѓутоа, угостителски објект каде што има 10 спрата зграда, има 200 жители кои живеат. Што се должи сите тие 200 жители да го трпат, овој заработува пари, а прави неред. Плюс тоа, со самото готвење, цела зграда ја омирисува на сите прехранбени артикли кои ги користи во зградата. За мене ми се чини дека највиновни ќе биде кој му ја дава дозволата и треба еднаш да се преиспита тоа, значи да не може во угостителски објект да биде во стамбена зграда. Но има и други проблеми. Еве ќе кажам пример, кај мене над мене што седи комшивката, значи има внуците нејзини, 100 пати опомената, немој да тропате, немој да лупате, за дури почна да паѓа од таванот на некој си, да речеме, делови. Викам, што ми е гајле ти што си под мене? Такви сме ние и така. Благодарам и вам за одговорите во црвена линија. Ве прифрлам на Фейсбук и продолжуваме со она што го напиша Симона Мони Ристевска. Вели, што е со темиве, не ми е јасно зошто создавате револт кај народот. Драга Симона, ние поставуваме прашање, а секако темите произлегуваат од она за што најчесто говорат граѓаните. Сега во продолжение, еве што напиша Симона. Во оваа наша држава се е можно и никој ништо не може. Институциите се глува бајка и затоа ќе има криминал и корупција. Да работат како што треба институциите, оној господин што прегази пешак немаше да бега и да се крие, туку одма ќе го најде. Но ова е Македонија, да се разбереме, тука се е можно. Да имаше систем, немаше 63 животи да заминат на небото. Да знае институциите да си ја работата, наместо да одат на работа, само да му помине времето. Македонија ќе беше држава и пол, а не вака се е труло. Благодарам, Симона, за одговорот. Продолжете да не гледате ако не следите. Добро вечер. Добро вечер. Повелете, во црвена линија сте. Те слушаме, така? Да, убаво, повелете. Вака сега, прашањето е кој е во право. Па се прашувам јас до кое време. Па ако имаме ред и закон дека до 11, например, е дозволено погласна музика, во ред. Ама ние после 12, 1 и ситни сати, и тоа во стамбена зграда, нема што да се дискутира. Нека погледаат едноставно во културните држави, како што јас викам, по-развиени, како е тоа регулирано. Нема шанси некој да ги прекрши. Веднаш го казнуваат на лице место, му затварат уќа. А кај нас, веќе ви кажам два примера. Над мене во станот има некакво производство, очигледно не живее, празен е, вика, тропа нешто што не личи на живење. Јавувам на инспекција, абер нема. Кај керката таму, едно кафе, доле во приземје, тие се на први спрат, на приземје беше кафуле од 10 квадрата. Да знаете што може таму, да влезат во тројца и толку. Тој малку по малку, миц по миц, направи кафеаниште таму, од 100 квадрата, и кој ќе дојде роденден и прослави, абе гајле нема. После, како 11 до 1-2, ќе го пријават во полиција, во инспекција, кој е тој? И додека он дојде инспекторот, тој некој му јавува веќе дека ќе дојде. Ме сваќате ли што се преки нас? Значи, немаме ние чувство за ред и поредок. А за таков народ, знаете, нека ми извидат моите сограѓани, ама се вика, дури она иманче што викам јас по скопски стоката, со Благодарам за јавувањето во црвена линија. Малку ќе ве принесам на Фейсбук. Секако постојат голем број групи, бидејќи граѓаните најчесто преку социјалните медиуми ја произнесуваат проблематиката со која што се соочуваат. Па еве, она што можевме да откриеме на Фейсбук, има стоп за тортурите со гласна музика во Битола. Последната објава е на 7 јануари за Божик. И еве што е напишано: дури ни за Бадник, ни за Божик се нема мир во домовите на станарите во зградата спроти офицерски на Широк Сокак 154 поради Јагода. Дали на овие луѓе има нешто свето? Дали нешто почитуваат? Дали имаат свест?
Техно до после полнок, басови во ручек време, кога луѓето се спремаат да ја постават божикната трпеза, кога се промовира мир и тишина. Срам да ви е сите кафичи и ресторани затворени, но овие до тресање на зидови му е добро. Еве, реагираат граѓаните на оваков или онаков начин. А ние во Црвена линија ве прашуваме денес како ви изгледа гласна музика по полнок. Дали е во право тој што сака да пее или пак тој што сака да спие? Дали е во прашање принципот на култура или пак непочитување на закони? И наеднаш добивам сигнал дека е време за реклами, но еве ќе прочитам секако и коментар. Љубен Ристевски напиша: никогаш никој не се занимавал со децибели од до, немаат мерач. А ние имаме реклами. Да погледнеме како изгледаат резултатите на денешната анкета на Црвена линија на Инстаграм. Подсетувам за следете ни, учествувате на утрешната. Денес прашавме дали во вашето мало се почитува мирот по полнок. Па еве ги резултатите. Со да одговорија 48%, со не 52%. Почитувани мој, останува да ви се заблагодарам и за ова денешно издание на Црвена линија, која што вие како граѓани ја креирате. Не заборавајте да се информирате на telma.com.mk. Ние се гледаме утре во стандардниот термин за новото издание на Црвена линија. Довидување.